Предизвикот на денешницата, реформите во образованието си го прават своето. Не секогаш се има потребната литература во училишните библиотеки, посебно кога станува збор за следење во целост на воспитно-образовниот процес. За да се надминат недостатоците, денес се донираше во Основното училиште во Бистрица „Крсте Петков Мисирков“. Во нашето училиште се трудиме секогаш книгата да ја доближиме до учениците, бидејќи сметаме дека книгата доближена и развиена љубовта кон книгата на оваа возраст останува до крајот на животот. Благодарение на донацијата на Ротаракт клубот „Широк сокак“ од Битола, можеме целосно да се пофалиме со убава, уредена и богата библиотека, која што на децата ќе им овозможи да ја користат книгата било како задолжителна лектира, било како верен пријател во слободното време, и со тоа се надеваме дека оваа донација ќе ја исполни вистинската цел. Денешната донација е собрана преку хуманитарна акција на Ротаракт клубот „Широк сокак“ како дел од проектот „Играта продолжува со пишан збор“. Донира околу 400 книги во училишната библиотека, кои беа собрани преку хуманитарна акција. Покрај книгите, нашиот клуб успеа да реновира дел од библиотеката со заменување на старите сталажи, така што библиотеката доби еден поинаков лик. Клубот вети дека и во иднина ќе продолжи со реализација на проекти кои ќе бидат од корист за општеството.